Падна подпорен зид ран, утринава ги вознемири жителите на Пандокляше во скопската населба Пржино. Дел од коловозот, заедно со лимени тараби кои го оградуваа просторот, се пропаднати во дупка каде се гради четирикатен објект. Жителите револтирани поради своеволноста на, како што ја нарекоа, урбаната мафија. Ако не се направи подпорниот зид, може и каналов да отиде. И да повлече и еве на комшијава прво куќа. Оди еве таа најблиску. Јас сум тука. Патот падна, мовчето да го чуди натаму, ако отиде мовчето, може би мене ќе ме повлече некој дел, не знам. Ако се симне, ако се дизне земјата, не знам што они планираат и не ми е јасно тоа. Градоначалникот Емелковски смирува, додека не се изврши целосна санација на штетата, нема да продолжат градежните активности од страна на фирмата што го гради објектот. Запредени се сите градежни активности на локалитетот и на лице место, дополнително ќе бараме гаранции за санација на остатокот од штетите како што се, за што се пожалија и граѓаните, а тоа се улиците кои од тешката механизација имаат попуштено. Граѓаните алудираат на нелегално градење, но Темелковски вели дека се постапува согласно деталниот урбанистички план и нема ништо спорно во одобрението за изградба. Речи си половина од коловозот е пропаднат во оваа дупка зад мене каде се поставува камен темелникот за нова четирикатна зграда. Жителите од околните куќи досега неколку пати реагирале до инспекциските служби за овој проблем, но безуспешно. Стравуваат дека со нов одрон на земиштето ќе се повлечат и нивните куќи.